Две победи и златни медали за само десетина дена имаат младите кошаркари на Баскет Дино од два значајни меѓународни турнири. Со победнички пехар, тие се вратија и од мини баскет фестивалот Рајко Жижик, што се одржа во Белград во спомен на некогашната легенда на југословенската кошарка. Кошаркарите на тренерот Сашо Лазаров од генерацијата 2005-2006 прикажаа одлична игра и техничка и кондициона подготвеност, поради што беа најдобри во својата категорија и го освоија првото место. До финалето тие стигнаа без пораз, победувајќи ги екипите на Жарково од Белград, Зворник од истоимениот град, Младост од Чачак и претставникот на соседна Грција од Солун. Во финалната средба Баскет Дино за противник ја доби силната екипа на Нови Београд, но тоа не беше пречка да се оствари нова победа со резултат од 45 спрема 35 и да се обезбеди победничкиот пехар и златните медали. Инаку, турнирот во Белград се смета за еден од најсилните на овие простори за кошаркари во младинска конкуренција. Потврда за тоа е што на него учествуваа близу 3000 кошаркари од 250 клубови од балканските држави. Дополнителен доказ за неговото значење е што го отвори еден од најдобрите кошаркари и актуелен претседател на Кошаркарскиот сојуз на Србија, Предраг Даниловиќ, а присутно беше и целокупното раководство на Српската кошаркарска федерација. Освен спортувањето, турнирот им овозможи на најмладите учесници од сите клубови да остварат дружење и размена на искуства. Поголемиот успех на двата меѓународни турнири, од Баскет Дино се подготвуваат за учество на уште едно големо меѓународно натпреварување. Кон крајот на април се очекува победничката екипа од Кочани да гостува во Виена, Австрија, каде ќе се организира европски турнир во младинска и пионерска конкуренција. За сега сѐ уште траат преговорите, но повеќе од јасно е дека нашите млади кошаркари заслужуваат да го докажат својот талент и на пошироката европска сцена.